Радмила Шекеринска знае дека никој од незината партија нема кредибилитет да им ветува било што на младите во Битола. Градот во кој СДСМ веќе им го загорчи детството кога со криминалната приватизација им ги избрка родителите од работа, а потоа им ја зеде заштедата преку тат. Да, младите заслужуваат големо внимание и нив треба да им се обезбеди перспектива и услови за подобар живот, но издржано, остварливо и проверено. Нешто за што СДСМ нема реален капацитет да го испорача. Речиси целата програма на ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија на сите 500 страни, директно или индиректно е насочена кон вас млади сограѓани, кон вашиот стандард, образование, вработување, започнување бизнис и полесно стекнување со собствен дом и формирање семејство. Ние, младите битолчани, знаеме што е подобро за нас и немаме никаква дилема дека ВМРО-ДПМН е нашиот проверен партнер кој реално може да обезбеди работа, стабилност и напредок за сите млади.